Откровение на апостол Јован, 7-ма глава. Потоа видов четири ангела како стојат на четирите агли од земјата, држејќи ги четирите земни ветрови, за да не дува ветер ни на земјата, ни по морето, ни на некое дрво. И видов друг ангел како се подигаше од исток, кој имаше печат на живиот Бог. И тој извика со висок глас кон четирите ангели, на кои им беше дадено да ѝ пакостат на земјата и морето, велејќи: „Не пакостете и на земјата, ниту на морето, ниту пак на дрвјата, додека не им ставиме печат врз челата на слугите на нашиот Бог.“ И го чув бројот на одбележаните со печат. 144.000 беа одбележани од сите колена на синовите Израилеви. Од Јудиното колено со печат одбележани 12.000. Од Рувимовото колено 12.000. Од Гадовото колено 12.000. Од Асировото колено 12.000. Од Нефталимовото колено 12.000. Од Манасиевото колено 12.000. Од Симеоновото колено 12.000. Од Левиевото колено 12.000. Од Исахаровото колено 12.000. Од Завулоновото колено 12.000. Од Јосифовото колено 12.000. Од Венијаминовото колено 12.000. Потоа видов, и ете, големо мноштво народ, кој никој не можеше да го преброи, од сите племиња и колена, народи, јазици. Тие стоеа пред престолот и пред Јагнето, облечени во бели облеки, со палмови гранчиња во рацете. И воскликнуваа со висок глас, велејќи: „За спасението наше слава на нашиот Бог, кој седи на престолот, и на Јагнето.“ А сите ангели стоеа околу престолот, старешините и четирите животни, и паднаа ничком пред престолот и му се поклонија на Бога, велејќи: „Амин. Благослов и слава, мудрост и благодарност, чест и сила и моќ на нашиот Бог во сите векови. Амин.“ А еден од старешините прозбори, ме праша: „Оние, облечени во бели облеки, кои се и од каде дошле?“ А јас му одговорив: „Ти знаеш, Господине.“ А тој ми рече: „Тие се што дојдоа од големи маки, тие ги испра облеките свои и ги избелија со крвта на Јагнето. Затоа се пред престолот на Бога, кому му служат во неговиот храм и дење и ноќе. И оној кој седи на престолот ќе се всели во нив, и нема веќе да огладнат, ниту пак ќе ожеднат. Нив нема да ги пече сонцето и никаква горештина, бидејќи Јагнето, кое е сред престолот, ќе ги пасе и води на живи извори водни. И Бог ќе им ја избрише секоја солза од очите нивни.“